Родители подготвени да платат од 100 па се до 1000 евра за вакцина која нивните деца не ја примиле, со оглед на тоа дека во вакциналните пунктови присутен е само родителот со своето дете и докторот, институциите и ретко може да докажат дека вакво нешто се има или се нема случајно. Од целиот вакцинален картон на задолжителни вакцини кои детето треба да ги прими, очигледно најголем проблем представува МРП вакцината, која штити од малиси, паници, рубеола и заушки. Последица од непримањето на вакцината е голема, особено за ширење на вирусот на други и можни компликации од морбилите. Според директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, помислата за подмитување на доктор самата по себе е страшна, а уште пострашно е вакцината да не биде примена, а во вакциналниот картон да биде впишана. Јас лично не сакам ни да поверувам дека медицински работник ќе се осмели за одредена било каква надокнада да запише во вакцинален картон дека одредено дете ја примило вакцината, а да при тоа биде лажен податок. Досега 600 родители подпишале изјави со кои одбиваат да ги вакцинираат своите деца, а од нив 400 родители треба до крајот на овој месец да се јават во Државниот санитарен и здравствен инспекторат на порамнување, доколку не се појават, следува прекршочна пријава, вели Бухова. Ги повикуваме, првиот чекор е ги повикуваме на поравнување, што значи ќе дојдат во ДСЗ, ќе им се понуди плаќање на казна, глоба, која е од 300 до 600 евра по една доза вакцина. Воколку ја платат во рок од 8 дена се преполовува. Воколку не ја платат или не се појават на поравнување, ДСЗ ја продолжува постапката со поведување на прекршочна пријава против родителот до соодветните судови. Здравствените власти постојано апелираат на имунизација на децата како единствен начин за заштита од болестите кои веќе се искоренети. Државата од почетокот на оваа година се соочи со епидемија од морбили, со над 2000 заразени лица и 4 смртни случаи.